Цивил Медија. Несомнено дека лице на годината во 2018 е Зоран Заев, и тоа во еден, би рекол, негативен контекст, бидејќи беа големи очекувањата од него. Тој самиот рече дека ќе плати висока цена за ова што мора да го прави. Една студена анализа веројатно би покажала дека се обидува да прави тоа што го може, а не тоа што го сака. Но во секој случај разочарувањето во дел од јавноста за која постоеше, од која постоеше и црпеше тој самиот голема поддршка, разочарувањето е прилично големо и не сум сигурен дека реставрацијата на таа поддршка ќе оди така лесно и дали е воопшто можна. Така што, за жал, кај нас сѐ уште лицата на годината се политичари и сѐ некако ни се случува тие политичари да бидат лице на годината затоа што малку не разочарале, отколку заради тоа што малку не израдувале. Така што лице на годината Зоран Заев. Цивил Медија.